Утврдувањето на стаж со зголемено траење значи дека за ефективни 12 месеци поминати на работа, работникот се стекнува со стаж од 14, 15, 16, 17, односно 18 месеци. Постојат 3 ситуации во кои се признава стажот со зголемено траење. Доколку работникот работи на особено тешки и по здравјето штетни работни места. Доколку работи на работни места на кои по надполнувањето на определени години на животот не може со успех да ја врши својата професионална дејност. Доколку лицето е со определен вид и степен на попреченост, односно има нарушена здравствена состојба како последица на болест. Во ова видео ќе се задржиме на последната ситуација која е особена значајна за лицата со МС. Кај лицата со минимум 70% попреченост, воени инвалиди, слепи лица, лица заболени од дистрофија и слични мускулни нарушувања, церебрална и детска парализа и мултипла склероза секои 12 месеци ефективно поминати во работен однос со полно работно време, им се смета како 15 месеци стаж на осигурување, а старосната граница пропишана за здобивање на старосна пензија им се намалува за по 1 година на секои 5 години ефективно поминати на таквата работа. Постапка за остварување на ова право се води пред Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Треба да поднесете барање во прилог на кое ќе доставите. Образец А1. Општи податоци и описи на работите на работното место на работникот, кој документ го издава работодавачот. Потврда за редовен работен однос од кај работодавачот. Образец 3, кој го издава матичниот лекар. Медицинска документација, извештај и отпусни писма во оригинал. Останата документација зависно од случајот која е наведена во образецот на барањето кое ќе го добиете во фондот. Потоа, ќе бидете повикани да се јавите на преглед пред Комисијата за оцена на работната способност. По прегледот, Комисијата со наод оцена и мислење утврдува дали постои намалена работна способност, датум на настанување на инвалидноста и датум за контролен преглед, пошто фондот носи решение за признавање на правото на стаж со зголемено траење. Против решението може да се поднесе жалба до Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен во рок од 15 дена по приемот. Вашиот работодавач има обврска врз основа на тоа решение да ви го пресметува и да ви го уплатува при донесот за стажот со зголемено траење, односно бенефицираниот стаж, како истиот да го искажува во месечните прегледи за исплата на плата.